до незатрупан во суводелница како жртвена срцевина, врзан со вековни корења како во чакал, плакнат, толчен и миен, печен на сонце, мазен и чист, стои простум на виделина во вртлогот на времето. Го славиме раѓањето на каменот. Ако веќе така морало да биде, зошто тогаш покаяние и глупава потреба од сочувство? Зошто извинување и помирување за мирна разрешница? И зошто тогаш жолтите дождови на сознанието ненаситно се таложат во сонот и креваат бранови за јадлива смеја? Ако смртта е премин во нова животна констелација, низ продуховена жар на ноќно богомилско сонце, тогаш може би е сосема оправдано тоа што животот е рајски пекол. Вечноста ќе мора да е мал несмасен бог во бегство од одговорност низ вителот на незнајното. Но како би можело да се објасни ова вратоглаво разнебитување? Деновите што доаѓаат, подзапираат како во хајка, не баре носат нешто значајно. Деновиве што доаѓаат, имаат крилести својства и предпоследователен горшлив вкус. Деновите што одминаа, ти стругаат непцата ко кајмак со милина од пргава девица. Деновиве што одминаа, оставаат мирис на махагониев фурнир, полиран со меки, разнежнети прсти. Деновите што одминаа, се обесена кожа во исчекување жик на заробеништво. Блажен е оној што се надминал себе си и се пронашол по возвишеноста и понорот на својата песна, пред да потоне во заборав, фрлен во мрежата на ѕвездите. Како да се нагледам и заситам од миризбата на твоето возбудено, нежно небо?